Еден од се поприсутните барања и во прехрамбената индустрија е и халал стандардот, кој завзема се поголем удел на меѓународно ниво, со оглед на тоа што со негово имплементирање се отвара еден пазар, чија што вредност се проценува и на над 700 милијарди долари. Што е пак халал квалитет? Тоа значи севкупност на карактеристики кои што производите мора да ги исполнуваат, а се во принцип со исламското верско учење, а воедно при тоа ги запазуваат сите атрибути на квалитет. И како такви се нормално дозволени за корисниците на храната и услугите од исламската вероисповед. Јас сепак ќе потенцирам дека халал производите и услугите се прифатливи и за припадниците на сите други религии, се прифатливи за сите возрасти, се здрави производи, се присутни во навиките на исхраната во сите региони на светот и се дополнително контролирани. Стопанската комора е една од оние кои ја дава оваа услуга на имплементирање на овој стандард и за сите информации во врска со тоа им стои на располагање на компаниите. Ние изразуваме благодарност на владата што ја усвои новата поддршка за мали и средни претпријатија и при тоа даде одредена техничка помош за имплементација на овие стандарди во нашите компании. Тоа е сепак постапка која дефинира повеќе критериуми кои ќе влезат во дефинирањето на таа цена. Тоа го согледуваме во процесот на снимање на состојбата и чистење на процесот во самата таа компанија. Веруваме дека заеднички со Министерство за економија и Стопанска комора ќе придонесеме за подигнување на свеста кај бизнисите за придобивките од сертификацијата и реализацијата на успешни бизнис планови преку поседување на овој стандард. Нашиот главен мотив е да ги поддржиме бизнисите, компаниите со повластени услови во кредитирањето во новите пазарни можности, кои веруваме дека ваквото сертифицирање ќе им ги овозможи. Како директна поддршка ќе понудиме поволни финансиски решенија за сите претпријатија кои се во индустријата за прехрана, производство и преработувачка, угостителските и извозно ориентираните претпријатија на кои им е потребна целосна финансиска поддршка за исполнување на условите и примена на овие современи меѓународни стандарди во работењето. Преку кредитите од Прокредит банка, компаниите ќе може да го финансираат целиот процес на сертификација и имплементација на стандардот. Тука спаѓаат обезбедувањето на целокупната документација и евалуација на бизнисот од страна на сертифициран консултант, добивање на самиот сертификат, како и кредитирање по повластени услови, во случај кога бизнисот треба да изврши одредена инвестиција, доградба, реновирање, адаптација на просторот за имплементирање на и здобивање со сертификатот. Имплементацијата е малце поедноставна, поготово за фирми кои што имаат веќе воведено ХАСАП, заради тие веќе знаат што е стандард, ги имаат скоро сите предуслови, работата поврзана со имплементација на халал не е многу голема и може да се разговара дека оваа финансиска помош може да биде и доволна, али сертификацијата е нешто што навистина кошта сега, па ќе треба на таа тема да се разговара, а без сертификација не можете да го добиете знакчето. Главната цел на халалот е да добиете знакче.